Добро вечер. Драги гледачи, еве се наоѓаме тука пред, овдека ги чекаме да стигнат високи функционери кои што беа у странство за да земеме изјава, бидејќи само ние имаме така ексклузивна можност, затоа што на некој начин беше и договорено, за да биде ексклузивно и да ќе се работи за едно многу важно прашање кое е од високо значење за нашата земја, али за да не многу давам увод или не, тоа е од диаметрално стратешко важност за ова. Еве, добро вечер, се извинувам само, пошто веќе беше договорено, ако може да ни дадете една изјава, за да ни кажете дека е од ова многу важно за нашата земја, да ни кажете како поминавте и какви тоа ќе има последици од вашиот разговор во иноземство. Па види, тоа е, тачно е дека ја бев сега таму на разговор со овој, горе со тој што беше договорено. И ја, уствари, не бев сам, ја бев со овој. И тоа требаше да биде делегација на највисоко ниво, значи, тоа требаше да биде висока делегација, али ја бев со овој, така да. Сега ние сме коалиција, ама. А иначе луѓето многу фино не примија. Тоа, ова е прва наша посета и одма кога влеговме таму, тоа масата све беше наместено вака и масата махагонија на црвен и сега седнавме, ја седнав тука, кажи ме, седна овој. Овој кај што бевме, до мене овој. Коалициони партнери, ме разбираш? И сега почнавме, демек, да треба да правиме муабет, тоа, ја овој цело време чути. Викам овој, пошто ние коалициони партнери, од кај го знам зашто чути, бе? Така ли? И го гледам сега, а овој, кажи мене седи овој, сега ме гледа овој и си вика, сега овој чека ја да почнам муабет, ме разбираш? И ја, а да почнам муабет, го гледам овој, носот го чачка. Си викам, овој нешто, некој сигнал ми дава овој, од кај знам, ме разбираш, утре, пошто коалициони партнери, од кај го знам што ќе каже? Ме разбираш? Да, да. И си викам, сега, пошто овој ме гледа, па на овој, ја морам на овој муабет да му правам, на овој. И вртам нешто, општи муабети правам тука, колку сирењето, колку кашкавалот, лебот, кај ли таму. И овој почна носот да го чачка. Втор пат. Си викам, ова више сумња останува. И сега овој ме гледа, а ја не знам више што да правам, пошто овој чека сега ја, ме разбираш? А ние како коалициони партнери, ме разбираш? И земам, вадам тоа топот, викам, ова ќе спаси ситуацијата. Та лаптоп носев, та, пошто јас сум доста образован, мислам, компјутерски, тоа баратам со сите тие работи, имам завршено у СЕМОС, имам завршено у едукативниот центар кај нив, имам тоа од Microsoft дипломата, од доле потпишано се тоа Бил Гейтс, сега бил, не бил, тоа у ситуацијата може не е битно. Го гледам овој, уште гледа у мене, овој, ме разбираш? Си викам, шо е работава сега, сега со овој да правам муабет или да правам сега овој, пошто ние коалициони партнери, ме разбираш? Си викам, едноставно не знаеш што да правиш. Пушивме таму тоа, да, важно се сврши работа, а после и се е у реду, мислам, објави слободно. Добро, извинете, само да ја прашам, имало уште некој инцидент, наводно таму нешто, кога вие сте сакале да идете по нужда, па кога сте се, мислам, вака го видовме на телевизија. Ама ја сакав стварно, мене, знаеш колку ми се идеше по нужда. Ја и станав, уствари, да идам по нужда, пошто овој сега седи, ние седиме цело време, овој ме гледа, чутиме цело време. Да. Е, али како да идам по нужда, од кај знам овој? Разбираш? Што ќе прави муабет ја додека не сум тука овој, пошто ние коалициони партнери, ние не сме иста партија. Добро. Најбитно е тоа да се каже дека работа се сврши и тоа е готово. Значи тоа, извинете, само уште едно прашање, ако може вака додека искористам приликата. А како тоа вие сега викате коалициони партнери едно друго, а како се договоривте околу работните места, околу од ова, мислам, што се за јавните претпријатија? Добро, зашто се, мислам, зашто е овој сарказм, зашто вака провокативни прашања? Па ние сме коалициони партнери, бе, ние, кај нас тоа беспрекорно функционира. Ма ајде, молим те, немојте вакви работи. Добро, гледате, мислам, ние не би бил новинар врхунски ако не употребиме некоја било каква провокација и тоа е, мислам, шала на страна, битно е дека целава работа ќе се заврши за добробит на нашата земја, така да идни да имаме апсолутно оваквото. Миле Паника за вашата телевизија.